сега да ви го најавам единствениот, легендарниот, неповторливиот Благој Чоревски. Чоре, добро утро! Добро утро! Дали да продолжам со епитетите, комплиментите? Вие, актерите, не милувате многу комплименти, нели? Да. Не сакате ни аплауз, така? Не, аплауз, после да, добро остварена улога на сцена. Добро, и третото прашање, награди дали сакате? Ако сме ги заслужиле, да. Па мислам дека сите едногласно ќе се согласат дека и тоа како си ја заслужил оваа награда 13 ноември од областта на културата. Честито, Чоре, благодарам, за самиот благодарам. Почеток. А сега Ирена повели со твоите прашања. Искра, благодарам. И јас морам да имам убава најава за вас. Ете, така ми е во концептот. Имам навистина многу прашања. Времето е тоа, кусо. Се надевам дека ќе успееме на сите прашања да одговориме. Честитки и од мене за 13 ноемвриската награда од областта на културата, сосема заслужила. Оваа не е единствена награда која што ја имате. Добитник сте и на наградата 11 октомври и на многу награди уште од бившите југословенски простори и овдека во Македонија. Вие сте се уште наша жива легенда, се уште пред вас имате уште многу творање, уште многу улоги. Оно што сакам за почеток да го кажам, вие сте потекнувате од актерско семејство. Да. Вашите родители Трајко и Ратка се основачи на Македонскиот народен театар, да. А вие од 4,5 годишна возраст за прв пат застанувате на сцената и тоа ни помалку ни повеќе на Македонска крвава свадба. Сериозна представа, да. Големо дело. Од тогаш па наваму над 120 улоги. Имате ли некоја улога која што ви е вам значајна? Улога која што секогаш би сакале да играте? Видете, ќе бидам нескровен ако кажам дека немам улога која би сакал да е. Кој актер, кој пејач не сака да отпее или да одигра добра представа или добра композиција? Нема таков. Уметноста е непрекинато барање, непрекинато себе докажување дека сте добар. Така да немам еве на овие мои 13 години колку ги имам сега, 76 или 13. Овој се уште сакам да играм и во моментот спремам една представа. Така. Да ја најавиме кога веќе ја споменавте, представата ќе биде во Домот на Арама на 2 декември. Да. И името е Среќен мртовец. Среќен мртовец. Ете така. Значи се уште на овие 76 ваши години имате мотив да играте. Абсолютно. Не само театарски улоги, туку и да играте во филмови. Да. Вашите последни два филма се, да ги споменеме, Кајмак од Милчо Манчевски и Кино љубов од режисерот Кој што се прикажува. Јани Бојаджи, така е. Се уште се прикажува низ Македонија. Од каде ја црпите енергијата? Видете, јас имам, прво имам прекрасна сопруга која што ми дозволи да бидам ова што сум. Значи, а она многу ме помагала во мојата кариера. Во мојот пат, во мојата кариера, да ја наречам условно. Јас не сум се грижил скоро за ништо дома, иако тоа може би за некој мажи, нели, тоа би звучело, ајбе, пушти го како може, нели, да биде така. Но факт е дека моите деца пораснаа, ако не била мојата сопруга, јас многу малку имав во тој период на време и како директор на театарот и како актер, многу малку време имав за дома. Сопругата ги носеше сите тие обврски така околу семејството, голема околу децата. Тука и вашата Магде, да се ја поздравиме, ме чека заедно со вас ни пристигна во телевизија. Имате навистина складен брак и без поддршката од семејството сигурно не можете да одите мирни на работа. Кажавте дека бевте и директор на драмскиот театар, го споменавте сами. Веднаш да ве прашам овде, вие почнавте, вашите почетоци се во драмски театар и тука се пензиониравте. Да. И фалат ли оние дружења, оние кафе, муабети со вашите пријатели, актери од тоа време? Да. Ми кажавте, веќе бифето не постои во драмски сега театар. Ирена, да ги спомнеме покојните веќе, Дади, Ванчо. Дали ви фалат тие мигови, тие моменти? Не. Пред престава, после престава? Па ако израчунате, да речеме, последната престава која што ја правеше Коле во драмски театар, Птица со главата меѓу нозе, така се погоди што Коле славеше 60 години во филмот, во театарот, а јас славев 50 години.
во Драмски. Да. Значи 71 септември, 1.9. сум, а пензиониран сум 2012 10.9. И до вчера, што се вика, играм во Драмски театар, и ако ме викнат, пак играм, не е тоа проблем. Но секако дека фали бифето, сите го спомнуваме, можда делува некако другачие, но така е, бифето е нашиот прв или втор дом, mm-hmm. после дома. Зашто таму сме се расправале за улогите, ни давале совети по старите колеги, ние сме им давале на по младите колеги, така да тоа е навистина втор дом. Така. И споменавте младите колеги, во овој контекст сакам да ве прашам, вие сте еден од ретките кои што ги подржувате младите колеги и буквално кога имате можност на секоја представа одите каде што ќе ве поканат вашите млади актери. На фестивалите сте често пати во жири. Тешко ли е да се биде дел од жирито? Па зависи од која страна го гледате жирито. Ако жирито е направено, ако може така да се каже, од врвни имиња од театарската уметност, нема зошто да се плашите дека они ќе доделат награда на да е во наводници, да кажем, политичка основа или нова. Не, само квалитетот за мене е битен, само квалитетот на поединецот кој што е во таа на така наречена колективна игра представата. Сашко Коцев има изјавено дека сте можеби единствениот во Македонија кој што им се јавувате на колегите секогаш кога ќе освојат награда да им честитате. Значи не ги заборавате во без разлика дали е награда или некој актерско признание. Па да ви објаснам, јас се радувам на секој успех, на секого. Бидејќи знам колку е тешко да условно кажено, Благој Чоревски во улогата на тој и тој. Така да знам колку ниско и премрежија се поминува за да стигнете до таков резултат кој што ќе ви даде за право, нели, да кажете, е, браво, ве види како ја направи оваа улога, како да не е тој. Така да ме радува, Сашко Коцев, јас многу го сакам и сам воопшто сите талентирани луѓе ги сакам. И јас не спремам, која ќе ми кажат дека сакаат да одат на факултет, ако не го бидува, не го спремам. Мислам, успевам некако дипломатски тоа да му кажам, дека не е баш за таму, затоа што знам кои маки, кои танталови маки ќе ги има, која ќе влезе во тој вртлок на актерство или на пејачи, или на оперски пејачи, или на балетани, ако не ве бидува. Мора да имате, неспорно е, 99, тоа сум го кажувал на многу места, 99,9% работа, но 0,1% од Бога. А ако го немате, 0,1% бадијала ви се и тие 99% работа. Така да секоја професија со својата тежина е. Јас на тоа сум се определил, такав животот ме терал и сум среќен што сум ова. Моите деца не се. Син ми е IT инженер, керка ми е ваша бранша новинар и сум среќен затоа што знам што се прави во Македонија на децата кои што се од такви родители, нели, кои што значат во таа професија и знам што некојаш и наручно се прават лоши работи, зашто македонецот си е македонче. Тој не може да се промени од тоа. Не сака успеси на другите, мисли дека тоа е вредност и само тој може. Затоа и обстојуваат вакви политичари какви што се кај нас. Да. Ние не зборуваме сега за политика, си зборуваме, за она што е... Ете, вашиот животен пат, ама тука не можам а да не го спомнам Хихирихо. 40 години, цели 4 децении. Ни фалат вашите гласови. Верувајте. Како да ние ви кажам? Сме една генерација која што израснавме со Хихирихо. Одлична забелешка направите. Ни фалат вашите гласови. Да. Знаете колку пати? Еве сега ќе го спомнам најпресно пример. Бев по една друга причина во
8. септември, по болницата 8. септември, доаѓа еден постар човек и кој ќе ви каже постар човек дека растел со вас, по гласот ме познав. Да. Знаете што значи тоа? Како фоскар, какви, какви милиарди, како тоа. Ама просто се топите. Ама бидејќи сте актер, знаете дека треба да се воздржите, да не му покажете дека паѓате во несвес, али после дома си доаѓаш и каже, еј, абе виде што ми кажа. Така да, да, тоа е сатисфакцијата. Тоа е нешто кое што мене ми е криво, што политиката го затвори Хихирико. Таа едната страна, таа ВМРО, после тоа и седа сама. Јас го кажувам секаде тоа, затоа што е вистина. Не беа хонорарите во прашање, не. Тоа беше затоа што ние толку умешно ги критикувавме преку тој вид, нели, преку Хихирику, да се беа многу жестоки кон нас. Го зборувавме предходно за улогите, ама една од оние улоги кои што би сакале да ја играте е улогата на Ричард Трети. Не, многу улоги има, ама јас сакам да играм. Зошто баш Ричард Трети? Затоа што Ричард Трети за мене не е само Ричард Трети крал, тоа е огромен актер, глумец, кој што на Леди Ана и го дава овој, се таа сцена, ќе би ја спомнам, нели, и вика, еве Леди Ана, еве го мачот, ако мислите дека јас сум виновен таков актер, а он го убива незиниот сопруг. И сам, тоа ме плени мене, што треба да направиш нешто друго од тоа што клише го знаеме или режисерот го има во својата глава како презентација на ликовите во тоа, да. Сакам да ги, сакам такви тешки ликови да ги имам, за жал никој не ме гледа во Ричард Трети. Веројатно. Какви ликови повеќе ви лежат? Сите ликови ми лежат, ако е точно на време доделено, и ако тоа знаете како е, тоа наеднаш влегува во вас. А кога ќе се видите на таа обично е лист хартија, нели, на огласната табла и ќе видите поделба на улоги. Секоја улога, не ева дали се 5 збора, дали се 5000 збора. Лесно ли е да се влезе во карактерот на една таква улога? Колку вам ви имате сега огромно искуство? Рековме 72 години, ајде, од, ако сте, ако од 4 години прв пат застанавте на сцена. Тешко ли е да се навлезе во психологијата на ликот? Па, јас го кажав тоа, 0,1% е тоа кое што ќе ве прави и ќе ве тера да знаете дека одите на тој прав пат. Но ние имавме прекрасна, прекрасни колеги, постари колеги. Јас сум среќен што живеев со другарите на татко ми, со истите тие, со кумот мој Прличко, со Милчин, со Чичко Тодорче, така да. Вие од нив учевте професионализам, од нив учевте како, гледајќи ги, следејќи ги на проба, како он влегува во карактерот. Ние сме скоро неписмени на првата проба кога читаме. Не знаеме да го прочитаме текстот, не знаеме која е зборот, кој збор читаме. Така да, со тек на времето, со работа, со режисерот, вие стигнувате до откривање на тој карактер и кога, точно, има едно, како викате вие жените, пеперутки во стомакот. Ние не знам дали имаме пеперутки, некои шкорпи, не знам што имаме, но штом тоа ќе ви заигра, знаете дека сте на прав пат. И се трудите колку е можно повеќе да го остварите, да му дадете жив, да му вдахните душа на тој карактер кој што го игра. Иако вие не сте тоа, ниту сум убијац јас, ниту сум ова. Бараат ли младите актери совет од вас? Да, тој кој што сака, да, не е проблем. Ја стојам на располагање, ама ако не сака, не сум тој кој што ќе му се наметнува да му каже тоа. Ако побара, да, не е проблем. Сега сте во пензија од 2012 година, споменавте. Да. Како ви поминуваат пензионерските денови? Настрана од овие улоги кои што ги имате се уште, еве, сега подготвувате представа, театарска представа, имате улоги во филмови. Како ви поминуваат пензионерските денови? Па, кога беше помала внука ми, јас ја носев на школа, ми поминуваа многу брзо утре, са бајлината. Сега внука ми е голема, само оди на
na školu. Na učilište? Ima, da. Žena mi se odi me na kafe, imam espresso, haos, kaj nas tamo jedno, lavaca. Si imate rutina? Da, da, rutina, obavezno. I neko još mi je krivo koja će mi kaže, ne možem si ga jas, će otide da kupuva za ručeci, za... Imate li sega poveke vreme za doma, tako? Imate sigurno, bideki ste veke u penziji. Ja imam poveke vreme, ama mene neme, kako da kažem, nemam tradicija za to da bidam. Ako nešto se stigne za riba da se napravi, ja sakam riba da pravam i znam da je prava umešen sumbotom mnogo. Ne me pušta mnogo da se mešam vokujna, bo to... Затоа е шепот, ваша магде задолжена. Се шегувам, не. Него, ние сме скоро 50 години ќе правиме со мојата сопруга. Значи, 46-та. Тоа сопругата ќе прешете, аз како уметник сум тежок со математиката. Но факт е дека сме толку години, 46 години во брак. Во брак, да. Така да, еве, уште 3-4 години ќе правиме... Та, како се вика, златна дијаманска свадба. А, уште... Јас сум смеја малку, што да. Ајде. Да. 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 Може така? Да, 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 апсолутно. И знаеш која ќе е темата, така? Ама не е проблем, да, да, да. Сакам само уште нешто попрашам. Првенствено, сите те знаат, нели, како актер, зборувате за актерството, но љубителите на театарот го памтат и... како златно доба го нарекуваат оној период кога ти беше директор на Драмски. Да. Е, сега ме интересира, како ти би ја оценил моменталната состојба во Драмски со оглед на тоа што не се слушаат такви реакции како што беа тогаш? А Драмски е еден исклучително значен символ, белек на Скопје, на цела држава. Апсолутно. Јас мислам дека самото време ги промени многу нештата. Вредностите, индивидуалните вредности, да се разбереме. Можда сега се на најниско ниво. Не ги почитуваат, почнувајќи од врвот, нели, од горе, од влади, од собранија, од ова, не ги почитуваат индивидуалните вредности. Во самите, нели, совети или во влада не се почитуваат едни со други. Некои други параметри им се, кои што... Мислам дека Драмски продолжува една традиција, но сега некако не е, како да кажам, дали тоа, затоа што многу голем удел во работата на Драмски театар, јас имав среќа да го наследам еден од најголемите директори на Југославија и Балканот, Христо Стефановски, така да јас од него учев. Младите си имаат свој пат, верувам, но не е, не е, можда вас така ви делува да јас можам да покажам многу повеќе представи кои што на вистина публиката доаѓа ги гледа. Така да задржуваме еден квалитет. Но сепак многу значи од тоа кој е пристапот на тие кои што треба, на Министерството за култура, на околината околу тоа. Самите си прават тие свој театар, па затоа овој секако, е во втор план. Веројатно. Тука сме веќе пред крај, толку ми кажа. Веќе мораме да го заокружиме разговорот. За крај, за вистина е крај. Толку е, јас кажав, времето е толку, 20-тина минути, имаме уште многу прашања и јас и искра да ви ги поставиме. Ке ви посакам уште многу успешна работа, ама пред се добро здравје. Да. И да има уште повод и причина да не бидете гостин овде во утринската програма на Алфа Телевизија. Јас ви благодарам и секогаш ми представува чест која ќе ме повикате, затоа што барем вие не правите лице, нели, на уметниците или на обичните луѓе кои што ги викате во интервјуа и ми представува огромна чест. Благодарам што бевте наши гости. Благодарам и вам.